Во Република Македонија денес се одбележува 9 мај, денот кога е победен фашизмот, најкрвавиот судир во човештвото, но и ден кој означува триумф на мирот. 9 мај е значаен за целиот свет, но и за Македонија, бидејќи македонскиот народ, заедно со другите европски народи, се спротистави на Хитлеровата Германија. Како што нагласи председателот на Сојузот на борци Тодор Атанасовски, овој ден е од големо значење за нашата држава. Тој ден е исклучително значаен не само за нас, ама и за нас. За цел свет е значен. На тој ден беше фрлена на колена и филозофијата која го произведе фашизмот. И идеологијата, и културата која се наметна како фашизм. На тој ден заврши победата над фашизмот. И македонскиот народ, оваков како што е мозаичен, убав, мал, мултикултурен, тогај дури беше и понеразвиен од сегашниот ниво на развој. Ама собра сили и свет. Прво се здружи дома. И како таков се здружи со најпрогресивните сили во светот и остана доследно рака за рака и рака под рака и во антихитлеровската коалиција и во поширокиот фронт на борба против фашизмот. Министерот за одбрана Зоран Конјановски посочи дека славејќи го овој ден се слави мирот, победата, како и решителноста на Македонија. Денес, славејќи го денот на победата над фашизмот, сите ние го славиме мирот, слободарскиот дух и страјноста и секако победата. Ја славиме решителноста на Македонија, бидејќи вооруженото востание против фашистичките окупатори представува непоколебливиот исчекор кон, како што стои забележано во манифестот на АСНОМ, решеноста да се заживее слободен живот и никаква сила на светот не може да застане на патот кон полна национална слобода. Затоа, на почетокот на моето обраќање, сакам да оддадам почит и да ги поздравам оние кои во исклучителните историски моменти, чувствувајќи го духот на времето што доаѓа, од сите делови на Македонија одлучно се впуштија во остварување на вечниот македонски идеал за слобода. Делото на сите нив е огромно, како што е огромно значајна и победата на над фашизмот. За вице-премиерот Васко Наумовски, она што е најзначајно и најважно е дека иако борците во минатото во борба се бореле против фашизмот, денеска останува Македонија по мирен пат да се избори за членство во Европската Унија. Токму со победата над фашизмот, удрени се темелите на Европа, која ќе гарантира мир и ќе стави крај на војните на континентот. Како што беше споменато, денес се слави и денот на Европа, кој што всушност значи почеток на создавањето на Европската Унија, токму на темелите, на разгонатите темели на Европа после Втората светска војна. Победата од 1945 година не е само воена, туку и морална и заедничка победа која што ја нагласи потребата од континуирана работа на зачувување на мирот, што всушност е и основната причина за создавањето на Европската Унија. Уште на самиот почеток овој процес на интеграција не беше цел самиот по себе, туку израз на една политика водена од интересите кои што беа директно поврзани со состојбите во кои што се најде Европа после крајот на Втората светска војна. Во оваа состојба мотивите кои што ги наведува европјаните кон големиот експеримент на интеграција беа создавање на една демократска, безбедна и слободна Европа во која што ќе владее мир и во која што еднаш за секогаш ќе бидат запрени војните действија. Од над 50 милиони жртви за време на Втората светска војна, дури 20 милиони беа од тогашниот Советски сојуз, а повеќе од 30 милиони беа цивили. Во нацистичките логори беа убиени околу 12,5 милиони луѓе, од нив 6 милиони евреи. Материјалната штета од Втората светска војна само во Европа беше проценета на околу 260 милиарди американски долари.